Македонија, центарот на светот, секогаш е се поинтересна и поинтересна. Што ново се случува денес да погледнеме? После шокантната вест дека Путин ја свири македонско девојче на клавир, председателот Георгија Иванов веднаш го посети Путин, за да му оддаде орден. Ја себе го посетив, Москва ја посетив и Путин го посетив и кога видов дека тој многу, многу добро си, ја свири македонско девојче во Москва, дојдов мене и е цела делегација и на клавир дека ја свири и нас многу добро не звучеше тоа македонско девојче на клавир. Путин не дојдовме тука и им донесовме и други песни, донесовме различни песни, пример Битола, Мој роден крај, Билјана Платно, Велеше, такви песни донесовме за да ги учи Путин, за да ги свири и им доделив и орден му доделив, на Путин му доделив. Прекрасно, многу сме доволни од Путин, супер, браво. Ова беше Дукот на Македонија, ви гледавте Даунтаун Тудеј, останете со нас, јас сум Марин Джотијевски, Македонија да бевме подобри, сигурни.